Терористичките напади на 11 септември 2001 година, извршени од екстремната исламистичка група Ал-Каеда, однесоа речиси 3.000 животи и представуваат еден од најтрагичните моменти во историјата на Соединетите Американски држави. 4 киднапирани патнички авиони беа насочени кон важни објекти, при што 2 од нив удрија во кулите на Светскиот трговски центар во Њујорк, а еден се урна врз Пентагон. Двете кули на Светскиот трговски центар, символи на економската моќ на Соединетите Американски држави, се урнаа во рок од 1 час и 40 минути, при што загинаа 2606 лица, вклучително и спасувачи и припадници на безбедносните служби. Третиот авион, кој удри во Пентагон, однесе 125 животи, додека четвртиот авион се урна во поле во Пенсилванија, кога патниците се обиделе да ги совладаат киднаперите. Нападите, во кои учествуваа 19 терористи од Ал-Каеда, вклучуваа претежно напаѓачи од Саудиска Арабија, со Осама бин Ладен како лидер. По овие настани, американските власти веднаш започнаа акција за справување со Ал-Каеда, која кулминираше со убиството на бин Ладен на 2 мај 2011 година во Пакистан. Нападите предизвикаа глобални безбедносни промени и ја иницираа војната против тероризмот, предводена од Соединетите Американски држави. Соединетите Американски држави секоја година со голема почит се сеќаваат на жртвите од нападите на 11 септември. Комплексот на Светскиот трговски центар беше расчистен за 8 месеци, а Пентагон беше обновен за 1 година. Трагичниот настан остави длабоки последици врз американската безбедносна политика и го промени односот на светот кон борбата против тероризмот.